Блокада на целиот судски систем доколку не се направи корекција на платите. Судските работници испратија вакви пораки на денешниот предупредувачки протест. Тоа ќе значи одложување на сите постапки и рочишта, што би донело и нови трошоци за државата. Најголемата забелешка на судските работници е дека односот судски работник судија е 1:6. Собравме сите вработени од цела Македонија, од сите судови и сакаме да им порачаме на владата и на министерот за финансии и претседателот на владата дека денес доаѓаме по своето, по нашите 0,8% и на овој дожд. И летоска на 40 и нешто степени одевме пред Министерство за финансии, немавме слух. Затоа порачуваме, ние туѓо не бараме, си ги бараме нашите 0,8% кои ни ги одземаа од март, кои не ни се исплаќаат откако на функционерите им ги покачија платите, бараме подитно да ни се вратат парите за сите 7 месеци до сега и тековно да ни се исплаќаат секој месец 35% во плата. Исто така зголемување на платата за 78% од минимална плата на секој службеник. Судската администрација реагира дека работната група што треба да работи на надминување на нивните проблеми не се состанала ниту еднаш досега, иако одлуката за нејзино формирање владата ја донесе на 3 октомври. Од Синдикатот на работниците од управата, правосудните органи и здруженијата на граѓани очекуваат првиот состанок да се случи во текот на оваа недела и решението за зголемени плати и додатоци да се најде брзо, во спротивно ќе се радикализираат.